Добар ден. Каде е премиерот Никола Груевски? Седум фирми се или биле регистрирани на една иста адреса, Градски стадион ББ Скопје. Официјално седиште на Сител телевизија, најголемиот медиумски поддржувач на власта. До овој момент нема никаква најава од било која државна институција да ја испита оваа скандалозна концентрација на фирми на иста адреса. Адресата на еден медиум. Што кријат власта и институциите? Денеска ќе објавиме дополнителни документи што ја покажуваат сестраноста на мајката на уредничката бизнисменка Ивона Талевска, госпоѓа Лимба Талевска, како и документи на уредниците новинари од телевизија Сител. Лимба Талевска, поранешно техничко лице во Македонската телевизија, покрај тоа што станува сопственичка на фирмата за медицинска опрема Визарис МКД, има уште најмалку две други фирми. Овие податоци од Централниот регистар покажуваат дека мајката на Ивона Талевска, Лимба, е сопственик содружник во фирмата Smart Communications Доел Скопје, чија основна дејност е истражување на пазарот и испитување на јавното мислење. Лимба Талевска, покрај тоа што има бизниси за медицинска опрема и испитување на јавното мислење, поседува и агенција за маркетинг регистрирана како Smart Group Доел Скопје. И двете фирми, формирани во период од 7 дена, во 2011 година. Во моментов за нив се води постапка за утврдување на статус. Меѓутоа, ова не е се. Како Лимба Талевска, така и куќниот пријател на Груевски, главниот и одговорен уредник на Сител, Драган Павловиќ Латас, освен на Градски стадион ББ, бизниси има и на други адреси. На пример, познатиот пропагандист на власта Драган Павловиќ е управител на Друштво за маркетинг и пропаганда Тотал Маркетинг Доел. Фирма која според овој документ на Централниот регистар е сѐ уште активна. Исто така, на Илинденска во Карпош, Латас има агенција за маркетинг регистрирана како Медиа Макс Доел Скопје. Оваа фирма, регистрирана во 2011 година, во моментов е во постапка за утврдување на статус. Вчера објавивме за повеќе фирми со слични дејности, активни, во фаза на затварање или ликвидирани, чие што седиште е Градски стадион ББ, а сопственици или управители се уредниците од телевизија Сител, Драган Павловиќ Латас и Ивона Талевска. Како е можно уредници новинари паралелно да работеле или работат и бизниси со медицинска опрема, маркетинг, истражување на јавно мислење, истражување на пазар, комерцијални услуги? По кој тоа новинарски стандард? За сето ова, до овој момент молчат и ќерката, и мајката Ивона и Лимба, и главниот уредник на Сител Латас, и министерот за здравство Тодоров, и премиерот Груевски, и сите државни институции во земјата. Сите овие информации упатуваат на сериозни индиции за можни злоупотреби на медиумите. Јавноста очекува расчистување на овој скандал.